породилно и за мажите со цел добивање еднаква родова одсутност и еднакви права. Владата во соработка со граѓанската иницијатива Реактор денеска го претстави моделот за родителска одсутност со кој и таткото ќе може да го подели ова право со својот сопружник. Со оглед на тоа што Министерството за труд и социјална политика го отвори законот за работни односи, сметавме како граѓански организации дека е многу важно да го вратиме во фокус прашањето за реформа на постојниот систем на родителско отсуство. Постојниот модел на родителско отсуство е прилично ригиден и дава право на родителско отсуство на мајката. Таткото може да користи родителско отсуство доколку мајката се откаже од сопственото право на родителско отсуство. Ова е прилично застарен модел. Инаку, со новото законско решение што е во фаза на подготовка се предвидува еден задолжителен и три дополнителни месеци кои што не се преносливи, што значи дека доколку таткото не го искористи, тие се поништуваат. При тоа мајката не го губи во целост сопственото право на родителска одсутност. Има меѓународни истражувања, има меѓународни пракси за тоа како треба подобро да се на некој начин усогласат овие права помеѓу двајцата родители и со тоа да се обезбеди можност да двајцата учествуваат во растот и развојот на детето. Ќе ги слушнеме денеска, ќе дискутираме, имаме некои почетни позиции ние како министерство, но е важно да сите засегнати страни се согласат околу нов флексибилен модел во кој што двајцата родители ќе може да учествуваат и да го споделат тоа право на родителско отсуство. Царовска нагласи дека со ова право се усогласува рамноправноста на мажот и жената при одгледување и развојот на детето.